На Грин Бич фестивалот на плажата Парк во Охрид настапи големиот Роджер Санчес и го крена цел Охрид на нозе. Еве пар фотографии и видео од атмосферата. Ова беше една од најдобрите забави во последниве години што му се случиле на Охрид. Забавата со светски познатите диџеи Роджер Санчес и Фери Корстен на плажата Парк во Охрид дефинитивно ќе остане како една од најпосетените и најдобри забави кои летово му се случија на градот. Неприкосновените Санчес и Корстен направија забава за паметење, а со тоа уште еднаш се оправдаа зошто се на врвот на светските диџеј листи. Масовната публика, меѓу кои голем број на странски туристи, барем за момент, можеа да доживеат атмосфера која уште долго ќе им остане во сеќавање. Организатори на Green Beach фестивалот беа Passport продукција.